103 нови случаи позитивни на COVID-19 и 5 мину умрени. Ова е билансот од корона епидемијата за изминатиот ден кој го објавува Министерството за здравство. 103-цата ново заразени се 12% од вкупно 841 тест кој е направен и во кој влегуваат и тестирањето од приватната клиника Жан Митрев, чии резултати не беа објавени вчера. Најмногу повторно има во Скопје 46, во Тетово се 17, Струга 9, Куманово, Штип и Ресен по 6, Велес и Охрид 3, Прилеп 2 и Битола, Кавадарци, Гостивер, Струмица, Свети Николе по 1. Од направените тестирања дури 123 се од скринингот во Градинки, во Штип и Охрид и таму се потврдени 4 позитивни случаи. 2 вработени во Градинка во Штип и 2 во Градинка во Охрид. Најмлада од денеска починатите е 45-годишна Скопјанка, примена во болницата ГОП 8 септември на 2 јуни. Во истата болница починала и уште 73-годишна Скопјанка. На инфективна пак е починат 80-годишен кумановец. На гастро почината е пациентка од Скопје на 74-годишна возраст, која исто така била ковид-позитивна, а во болницата во Тетово 65-годишен маж. Скопје е град со најмногу активни случаи во моментов. 1239, што е повеќе од половина во земјава каде има 2241 активен случај. Бројот на починати пак се искачи на 193. Со ова земјава е високо пред сите во регионот по број на смртни случаи на 1 милион жители. Албанија има 13 починати на милион жители, Црнагора 14, Грција 18, Бугарија 25, Србија 29. За разлика од нив, Македонија има дури 93 мртви на милион жители. Регистрирани се денеска и 13 оздравени пациенти, од кои 10 во Скопје, 2 во Прилеп и 1 во Тетово.